Локален младински форум беше посветен на проблемите, предизвиците и приоритетите на младите во Штип. Форумот е дел од активности на проект кој го спроведува Националниот младински совет на Македонија, а поддржан од Канцеларијата на Националниот демократски институт. Настанот е со цел да ги собере младите и локалните носители на одлуки за да дискутираат за приоритетите и проблемите и потребите на младите на локално ниво. Сите овие настани се организираат во осум региони, веќе по втор пат, еден имавме лани и уште еден оваа година. Ваквите форуми кои имаат за цел отворена дискусија за потребите и приоритетите на младите во локалната заедница се извонредна можност за интензивирање на соработката помеѓу локалните власти, односно донесувачите на одлуки од една страна и младите од друга страна. Сите на релевантни чинители кои што ќе ги дискутираат препораките, заклучоците, приоритетите на младите кои што произлегоа од регионалните консултативни средби кои се одржаа во декември месец 2016 година. Ќе дискутираме што, како можат младите од една страна и локалната самоуправа, односно општинската администрација од друга страна, да ја подобрат, интензивираат соработката, сѐ со цел надминување, односно подобрување на состојбите за младите во Штип. Исклучително е важно надлежните да слушнат кои се ставовите и приоритетите на младите и да се заложат да помогнат во подобрување на состојбите. Според наводите што ги имаме конкретно за младите во Штип, младите во Штип сакаат да се изборат за поквалитетен културно-забавен живот, за поквалитетен литературен фонд во библиотеките, за посовремени читални курикулуми во средните училишта, подобар превоз до универзитетските кампуси и факултетите кои што се во склоп тука на Универзитетот Гоце Делчев и за низа други работи. Токму тоа денеска и ќе го дискутираме, како можат да ги остварат, односно да се изборат за сите овие работи. Целта на локалниот младински форум е собирање на релевантни засегнати страни кои имаат влијание на локално ниво во донесувањето на одлуки со цел промовирање и актуелизирање на младинските прашања и проблеми.